Во продавница за пијано на Менхетен во Њујорк, Дуке Бојаджиев на пијано и битолчаните Исмаил Лумановски со својот кларинет и Каролина Гочева. Направија спој и отсвирија неколку македонски народни песни, меѓу кои и култната Со маки сум се родила. Видеото го сподели Бојаджиев на неговата Facebook страница и до овој момент има над 30.000 прегледи. На ова дружење на Менхетен ја отсвирија и не си го продаве Колјоч и Фликот. И тројцата се музичари со долгогодишно искуство, каде едноставно не треба ништо да се каже, освен да уживате во нивното музицирање.